Предлог законот за правична и соодветна застапеност ќе влезе во парламентарна процедура и таму ќе се разгледаат сите прашања, изјави координаторката на пратеничката група на Европскиот фронт Рина Ајдари, која материјалот што пристигнал во собранието го нарече скандалозен. Realisht nuk e di se me çfarë zgjidhje do të vijnë, me çfarë perle do të vijnë. Ja një shembull konkret po ua jap. Dje mbërrini në Kuvend materiali për ligjin për përfaqësim të drejtë dhe adekuat dhe ishte skandaloz. Besoj se në atë vijë do të jetë edhe zgjidhja, sepse nuk ka nevojë në këtë rast për një zgjidhje, vetëm do të komplikohet puna, do të komplikohet procedura. Ligji për përdorimin e gjuhëve është i qartë, kushtetuta është shumë e qartë. Пратеникот на ВМРО-ДПМНЕ Бојан Стојановски изјави дека законот за правична застапеност вчера влегол во собранието и дека ќе ги помине соодветните парламентарни процедури. Тој рече дека наскоро се очекува и негово усвојување. Стојановски нагласи дека е важно секое законско решение да биде целосно усогласено со Уставот и со препораките на Венецијанската комисија, додавајќи дека само на тој начин може да се обезбеди одржлив и функционален закон. Многу важно кога носите закони, тие да бидат во согласност со Уставот и по напатствијата на Венецијанската комисија. Зашто во спротивно вие ако носите закон кој што знаете дека е неуставен, тогаш играте со емоциите и потребите на граѓаните, тоа е нечесно и ние тоа нема да го правиме. Законот за правична застапеност, да, вчера стигна во собранието и согласно неговата процедура, односно согласно намената по која што е пуштен во собранието, процедурите ќе бидат испочитувани со деловникот, очекуваме набрзо тој закон да биде усвоен. Инаку, законот за правична и соодветна застапеност доаѓа по укинувањето на балансерот.